Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во ова наше онлайн издание, уште едно онлайн издание на емисијата Ние и Вие, каде што и денес кога се дружиме со нашите познати македонски јавни личности. Посебно ми е задоволство што денес кога се дружиме со мојот драг пријател, исто кој што го немам видено многу одамна, тоа често знам да го кажам на сите интервју, затоа што да, сите драги луѓе буквално не сум ги видела многу месеци наназад и ми е жал што е тоа така. Сега плус и со ова корона ситуација, нели, и не сме многу во состојба да се гледаме со личностите што ги сакаме, но ета, се надам дека сето тоа брзо ќе заврши, пак имаме можност да пиеме едно кафе, да седнеме и да се видиме. Гарот Авитјан го имаме од другата страна на компјутерот или телефонот, не знам како и да е. Гаро, дали се слушаме? Здраво! Слушам одлично. Здраво! Супер! Баш ми е драго. Гаро, кога последен пат се видовме? Колку години помина? Ја мислам има 2-3 години, да. Има 2-3 години. Но... комуникација помага да човек остане во контакт. Леле, значи... Не, мора се видиме, јас често тоа го зборувам, некако со години не се гледаме со луѓето, ама добро, плюс и вие сте цело време со со работата лево-десно, турнеи едно друго, сега па некако сме дома, па барем преку телефон да се видиме. Како си, Гаро? Добро, одлично. Одлично сум, како и секој ден во овој период, со сето таа состојба што ми се случи, со сите мерки на предпазливост, се уште... со доста лекции научени, бидејќи за прв пат доживуваме нешто лако, оваа наша генерација. Доста работи се променети. Најбитно од се ми е да таа духовна лекција извлече од луѓето, од сета оваа состојба и да на некој начин таа сплотеност и добрина и емпатија биде засилена во овој период, бидејќи видовме дека ќе ни биде доста необходно. Така, доста лекции научив овој период, за кој што нема време да се посветам поради брзината на животот предходно и обврските, и едноставно сега имам време да размислам за некои работи што ми поминала, премногу турболентните настани во минатото, така, доста голема промена на психолошки план. Така, ако треба да бираме дали ова COVID-19 има некои добри и лоши страни во однос на тоа како ние нели ги преживуваме сите овие работи, можеш ли да одвоиш кои се добрите страни во твојата ситуација, да кажеме? Во мојата ситуација, да, па јас снимав еден проект, сега можам професионално зборам, бидејќи... Браво, браво, супер! ...време преокупирам во животот. Снимав еден албум година дена, каде што имав доста инспирација да го направам сето тоа, бидејќи не очекував дека ќе дојде ваков период, таман тие останати 20% од снимањето, искористив сега овие 2-3 месеца да ги довршам во студиото, и сакав да биде тоа големо изненадување за публиката, бидејќи имам неколку греми светски артисти како гости. Имам доста гости, дури Раде Шербеджија, и да не ги откривам сите, десетина светски имиња имам на тој проект. Проект кој што ќе излезе за светскиот пазар за месопродукција, исто и за Croatia Records. И сега во студиото го користам тој период, ќе видите подосна како снимам работа и така натака, како изгледа тој процес. Едноставно карантинот го искористив за креативните, како да кажам, аспекти, творење и максимално го користам за творење, за снимање. Да, па затоа што мислам дека со сите кои што сум зборувала вака од јавните личности велат дека ова е време да се посветиме на самите себе си, затоа што нели во овој луд свет имавме време за се, само немавме време за себе. Апсолутно се служам со тоа. Знаете што, многу ми е важно, ние требаше сега да бидеме на европска турна, значи, 14 концерти одложихме за октомври. Тоа е голема бројка на концерти и сега доаѓаат уште понуди за концерти на есен, што ми е доста интересно, сите имат таков оптимизам. И ние ги припатихме, така видиме што ќе биде, но на страна за професионалниот живот, многу побитна работа ни се случува сега. Многу ми е жал за починатите и за и особено од нашата фела на јавни личности, Драган Вучич,
од Македонија и мои драги пријатели од странство почина. Така да не би сакал да се фокусирам на тоа. И се тоа што се случи е премногу сериозно. Не знаеме ни колку ќе трае, ни што све ќе остане како економски последици, но она што го примеме во сите овие процеси на светско ниво, дека се случуваат работи кои што не ги очекував. Да речем, очекував многу поголема организација на светско ниво, исплотеност од аспект на политичарите и бизнесмени. Видов еден, да наречам, блак егоизам во процесот, видов еден суров капитализам, а од друга страна, обичниот народ видов дека се спроти како никогаш до сега, се самоорганизират и се помагат луѓето, особено луѓето од здравството, секој че за нив. Имам доста пријатели кои што се врвни доктори и баш кога сме во комуникација и ги прашувам за некои совети, ми кажуваат, ми имаме контакт секој дневно со луѓе кои што се заболени од COVID-19, фактички на вистина го става животот во опасности, а пострашно нешто тоа нема. Се тоа ние што го правиме како музика, како други професии, сето тоа е во овој момент во втор план. Животот е најважно. Да? Обстанокот нистиот, многу луѓе ме прашува и добро сега како откажавте концерти, бидејќи ние работиме онлайн. Имаме во време нарачки, музика за филмови, разно-разни ствари. Mm-hmm. Глете, значи, ако продолжим овој период каде што се откажува све, несомнено е дека ланчано ќе се рефлектира и на другите гранки, бранши и бизнеси, бидејќи можете да дојдете до дефицит на инсулин за тој што е диабетичен. Со самиот дефицит на продажба на нафтата и на многу други деривати што држат економијата светот, постепено може глобалната економија да загуби со самото недолно произведување на автомобили, со отпуштање на вработени. Ке се деси еден chain reaction кој мора да внимаваме да не ни се случи. Така. Мислам дека ќе се случи со само добра организација и несебичност. Значи, не е можна во овој период да искочи човек без загуба финансиска. Значи, тоа не е можна, мора да се прифати. Дека може да биде до 80%. И ако се прифати тој факт, мислам дека многу по-трезвено, многу по-солидарно ќе ги организираме мерките на глобално светско ниво. Значи, не аз там Македонија само на пиетеста, не во целиот свет. Бидејќи, ете во Америка, каде што трябваше да бидам сега, ми ја вуа многу познати менеджери, кои што ме чекуваат дека во моментот се уште не се во работна форма, функционираат од дома, одложени се, откажани сите настани, имаат огромна загуба на профит, која што ако во најдобар случај не ни се повтори вирусот вториот бран, кој што велат сите, онда ќе имаме момент каде што светот ќе треба да се поравува од 3-4 месеци финансиска загуба. Значи, ќе има, допрво ќе има економски превентивни мерки кои што секако ќе влијаат на сите наредни бизнеси, концепти, откуп, извоз, увоз на рова, се збори тоа дека може цената на квадратот на земјиштето да пада од тоа. Значи, за да не ни се случи тоа, требаме стварно многу поорганизирано да ги реагираме, бидејќи сега има структури во светот кои што гледам дека сакаат да поминат без никаква загуба, дека авионските компании и светските звезди се у 100% загуба. Значи, не е можно тоа. Мора се подели сето тоа, се избалансира, за да може иднината да продолжи колку толку по-нормално. Ова е некоја моја обсервација, може би не се. Да, никош не сме зборувале вака за економијата, но дефинитивно ќе имаме економски удар и тоа криза од, не знам, не ли велати од пола година. Не сум експерт, јасно, навистина мора да се припремиме за загубите. Веќе почнавме да губиме проблемот до кога... Па ја ќе ви кажам, во нашата бранша има една продукција светска, се вика Live Nation. Тоа е британската најголема продукција што ги држи Sting, Beyonce, Jay-Z, YouTube, Coldplay. Имат над 1000 артисти, Риана, сите тие. Тие веќе имаат, пред да почне кризава, имаат загуба од, ајде да не кажам јавно цифри, али многу милиарди долари. Веќе во добро
обстилачката состојба на целиот свет, има многу милиарди загуба во светската музичка индустрија. А за ова лето кажа дека не сакам да одам исто во цифри, колку милиарди, стотици, се губат само во овие 6 месеци, бидејќи летниот период е нај профитабилен за светските артисти кои што прават стадионски концерти. Така да не поиме скратено, можна да се судрат со преку 2-3 милиарди долари за губа, со тоа што ако дојде нареден период за рекавери период, ќе треба да взимат многу кредити по заемници од банките. Не знам дали публиката ќе биде спремна во толков број безгрижно да дојде на стадион. Знаете, тоа се 100 000 луѓе на едно место. Јасно. Не чека на вистина сет мерки кои што се многу сериозни. Не е ова наивно лошо. Па нели имаше и нашата естрада, затоа што имаме многу пејачи и пејачки кои што нели се посветени на музиката и на ништо друго. А тие исто така летно време, ете ти си во музичката бранша, летно време са настапите. А сега нема ништо. Барем сега за сега се уште нема ништо, ама што викаш ти и кога ќе дојде денот, пак се тоа луѓе на многу место, пак има некои мерки. Па јас имам еве покана за 4 концерти во август. Јас се двоумам дали да ги прифатам. Дали, така. И тоа се земи каде што најверојатно ќе ги олабават мерките за концерт. Веќе видов дека вчера имаше концерт во таа земја. И сега јас би отишол да речеме, но не сакам да се сутам со 1000 луѓе у публика кои што прават. Јасно. И сега додека сега тоа... Да, додека 100% тоа не се случи, имам авионски карти букирано многу за сите овие настапи. И не знам дали да влезам во авион. Значи, додека тоа не се прогласи дека крај, не верам дека некој познат артист од светот ќе се осмели да застане на сцена. Али добро, има... Јас мислам дека во некој земја е малку и полабаво, например, што комуницираме со пријателите по другите земји, ама сепак нели не ти е се едно. Не е се едно како, мислам, мене најпрво битно ми беше проблемот со починатите луѓе во Италија, во Америка и во Африка. Ја имам пријатели чии браќа беа доктори на 40 годишна возраст и починаа затоа што искочува пресред на пациентите. И тоа е толку тажно да се доживее да во еден момент се праша човек. Во еден момент не ти значат ни парите што си ги заработил, ни кариерата, ни ништо, бидејќи животот највредното нешто. Можеш све да правиш ако имаш здравје, ако немаш, све е илузорно веќе. Така. А биде толку црно се. Секој чест за сите тие што работат на моментот. Имаме доста компании што се активни, без кои што не може да се живее. Тоа се прекрамена индустрија, земјоделието функционира, транспортот функционира, здравството, како што кажавме. И сите оние луѓе што работат во маркетите, во пекарите, во банките, би ги поздравил за нивната храброст, бидејќи баш поради нив ние имаме функционално општество во моментот. И секој е храброста. Пред некој ден влегов во Тинекс, предходно не бев на Скопје, и викам, ај, сега влегов секој ден во Тинекс и приметувам ниста продавачка на каса и се викам, женава е тука, 2 месеца ништо не е со маска. Секој чест, да. Значи опасност, дневно има сустрет со 200 луѓе. Тоа е ставање живот во ризик, на, знаете, тоа секој чест, за тоа ги поздравувам сите што работат. Овие и сите и политичари, бизнисмени, не е битно, сите што идат, што порат сустрет со луѓе, контакти бидејќи одговорна е работата, не може да престанете со состанок. И ја имам средби, што да правам, само носам маска, носам рукавици, користам оние за дезинфекција, алкохол, гелови, така. Иначе, да, мора да се пазиме цело време. Да. Работиме онлайн цело време, пракаме файлови во Америка, Австралија, преку ветрансфер. Така. Срека што ние со студијата можеме така да работиме со нарачки од целиот свет, бидејќи работиме тоа 10 години. А тие што се само со настапи концерти, тие намногу те прават. Али здравјето пред се, така да ова не е нешто што не затекнало нас или вас, ова е нешто што цел свет го затекне. Така е, така е.
спортистите да, што... Да, тоа е една утешителна околност, тоа е цел свет, што не е само нас, знаеш, не може да се осудуваме ние самите себе се или да паѓаме у депресија затоа што само на нас не се случило. Целиот свет сега треба да се избори со себе ова, вклучувајќи не и нас. Апсолутно, ете, Новак Джокович го следам. Другите светски спортисти, некои од нив ми се пријатели, тоа бе во Атланта, имаме еден NBA пријател, што е играч. Така да, ги добива информациите благовремено, дека најверојатно оваа сезона дискутира за се заврши сезоната, али нема да може, бидејќи NBA е многу профитабилен бизнес, е нешто со кое пораснаме сите, али е толку ризично да ќе треба се тестират играчите нонстоп пред секоја утакмица. И тоа е тешко да се изведе. Значи, само еден или два заболот ќе мора да се прикине цел тим. Не може и другите петорица од другиот тим. Тоа е комплексно да се изведе. Комплицирано е, комплицирано е. Да. Јас се надевам дека овој вирус е нешто пролазно, дека стварно ете летово ќе дојде и септември ќе се отворат границите све. Се надевам дека тоа е... Не знаеш колку го чекаме тоа сите, Гаро. Да почнеме нормално да живееме. Знам, па ја, ние сме собратни од 30 до 50 концерти годишно во странство. Минимум. И башка што патува всекој викенд ради други оврски. Дали Италија, дали Грција, Германија. Значи, ова ми е многу чудно да бидам во едно место толку време, али едноставно толку се уплашија сите кога видовме жртви да веќе не ми е чудно, едноставно се молиш на Господ за здравјето и другото е, ако биде, биде. Да, другото се пролазно, така е здравјето е пред се. Не е више, не е момент за надпревар или за комплекси лечење или за, не знам, кариерата до кај ме, не е тој момент. Значи, кога имаме човечки загуби, јасно, сочувството е големо, тоа е емпатија, знаете, нема поголемо тоа. Така е. Да се молиме на Господ да заврши ова што е можно побрзо и да можеме, како што се зборевме и јас и те, нели, пред да започнеме дека не недостигаат патувањата, нели, и професионалните патувања, да можете да излезете на турнеја, затоа што тоа е загуба за сите, се надевам дека, ете, кој ќе заврши секе, пак нема да биде тоа, нели, ние што велиме народски шубе, после што и да правиш, ама полека ќе треба време за да се вратиме во нормала. Така да чувај се, Гаро, чувај се и ти, и цела твоја фамилија, сите твои најблиски. Ние сега така функционираме, преку онлайн. Не можеме во студио да викнеме, не можеме да дојдеме. Ова ми е 11-то интервју вака онлайн и дури не го давам за странство. И... Али, во овој период има време да се бавам со малце архивирање. Еден документален филм сакам да правам со брат ми. И ќе ни се вика... Документарисот World Tour. И, верувала или не, имаме преку 500 концерти во странство, само фатени на видео снимка. И колку имаме срека за овие 20 години, стварно да го прошетаме цел свет, стотици концерти да направиме. И сега имам време да соберам импресиите. Така е. Много интересен период, бидејќи никош не сум гледал на назад, цел време напред. Са сакал некел имаш време за тоа да отвориш по хард диск, по лаптоп. Да видиш кај си бил. Да видиш што си правил во живото. Да. Да. Сега ме никако научна фантастика, тоа беше допред 3 месеци. Да. Тоа е нов начин на живот, ако и тоа е добрата страна. Тоа е добрата страна на вирусот. Инаку можеме малку да се посветиме на себе си, да видиме кај сме, до кај сме со животот, да, на што целиме и да се фокусираме понатака. И уште малку се пала нешто, накратко. Ајде. Бяхме во некои медиуми. Во меѓувреме станав артист на најпознатата светска компанија за палици. И они направија палици со мој подпис за целиот свет. Вау! Да, и тоа е македонското знаме во гледате. Тука го ставив, се домосени. Значи, вакви палици користат тапанарот на Rolling Stones, на Queen, на Duran Duran, на Iron Maiden, сите светски мои доли, ја добив покана од Америка, да станам нивен артист, сега во целиот свет ги имам вие. Палици, сними видео за нивниот YouTube канал на Викфир, тоа веќе го објавивме, и сега подпишувам за уште една светска компанија, така да ми е
чест да бидам рамо до рамо со сите светски, може и на нивниот вебсайт да ме видите така. Така ме чека агенда во Америка, кога помене се. Браво, Леле, браво, Айгар, ова не го знае, всека е чест. Ништо нареден, бади, ја идам за тебе за Америка. Обавезно одиме заедно. Одиме, ако е се окей, влагаме во авион и одиме. Гаро, ти благодарам многу за ова интервју, ето 20 минути ми летна како две. Нема да кажам колку повторно не сме се виделе, а се надам дека многу брзо ќе се видиме и дека ќе си функционираме нормално како што сме се функционирале. Чувај се и ти и твоето семејство, ти посакувам многу здравје, тоест на сите. Па здравје, се гледаме нареден пат во полбој времења. Благодарам за поканата и поздрав до вашата телевизија и твојата мисли. Така е, поздрав Гаро и се на јубаво. Јас го прекинувам ова и се гледаме како што кажа во некоја следна прилика. Чао, чао.